Па и денес го организираме овој настан со цел да ви информираме, да ви ги доближиме можностите за студирање и стипендирање на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и на Земјоделскиот факултет. Ни представува огромна чест и задоволство што денес на организираниот информативен ден можности за стипендирање на студентите на Земјоделскиот факултет и практиканство во текот на студиите, особено сме срекни и горди што интересот од страна на нашите студенти и матурантите, кои доправа треба да го направат својот избор, е на задоволително ниво. Пораката која сакаме да испратиме со овој информативен ден е директно насочена кон младите. Верувајте дека значењето на земјоделското производство е огромно. Производството и потребата за храна секој ден се зголемува, а со тоа и потребата од идни инженери и агрономи ќе биде повеќе од потребна на пазарот на трудот. Целта на настанот е нашата порака да допре до младите, да се поттикнат, да размислуваат во насока и избор на струката која е тесно поврзана со целиот наш животен тек. Здрава храна, значи здрави навики на живот. Развојот на земјоделството како стопанска гранка почнува токму од тука, од образовните институции. Овде се градат тие идни млади земјоделски инженери кои што ќе имаат клучната улога во развојот и модернизацијата на целокупниот земјоделски сектор. Ме радува што има значени битни компании од македонската економија овде во Штип. Министерството има одлична соработка со Штипскиот факултет. Видовме млад со двајца или трета деканка поред, меѓутоа многу значен и сметам дека е многу битна алка во целокупното креирање на сите идни политики. Затоа благодарам и за отворените врати и за можноста секогаш да се работуваме. Имаме ефект и резултат во најголемиот проблем во Македонија, би рекол, тоа е нешто што 31 година се соочуваме, тоа е иселување, тоа и дај Боже да сите заедно правиме се што е во наша можност да ги задржиме младите тука. На вистина ни е битно да го зголемиме интересот за студирање токму на овие значени факултети кои што треба да продуцираат инженери кои што се битни во државата, но и во секој општество, особено кога станува збор за производството на храна. Ако го читате огласот, односно повикот, има 18.000 денари стипендија за 9 месеци во годината. Разговаравме пред малку дали треба се отвори можноста уште од прва година, уште при самото запишување. Ние тоа го дискутираме, доколку тоа е побарано. Јас сум тука да барам решение како да биде уште поголем поттик и на средношколците да бидат насочени во овој дел, заради тоа што овие 30 стипендии се за од втора година натака со минимален просек од 8 и така натаму. Меѓутоа, факт е дека има интерес, дека има заинтересираност и дека еве 30-те најдобри ќе добијат за прва година можност да добијат стипендија од 18.000 денари, измена на програма што за прв пат се прави. Но оваа година ние сме единствено министерство, нема друго, во кое што согласно законот за практиканство, побаравме од Министерството за финансии согласно за 25 практиканти. Овој закон мислам дека не многу експониран, а е многу битен и значаен кога ги креираме политиките како младите да останат тука. И отворивме јавен повик, кој што може да го најдете на Министерството, на нашата веб страна. Распишавме повик за 25 практиканти. Условите се или тие да се на последна година на студии, на овие факултети, земјоделие, биолошки, производство на храна и така натаму, или да се дипломирани, а не вработени. Односно, првите три месеци добиваат 70% од минималната плата која што расте, и четвртиот, петиот и шестиот месец добиваат 100% од минималната плата. Мора да го искажам како ректор на универзитетот големото задоволство од една ваква активност, кој што според мене чекор во вистинска насока да
Министерството заедно со науката и заедно со младите луѓе креира политики кои што ќе ги мотивираат најдобрите да се вклучат во една важна гранка. Ние видовме дека храната, енергијата, воопшто сите ресурси се многу важни за нас, посебно во услови на криза, и се надевам дека ова ќе ги мотивира младите поинтензивно да се вклучат во полињата, како што се производство на храна, зачувување на животната средина, искористување на сите наши ресурси, и да останат и да студираат и да се развиваат во нашата држава. Верувам дека Универзитетот Гоце Делчев и Факултетот за земјоделски науки со својата и материјална и техничка и пред се кадровска опременост, сигурен сум дека ќе ви пружи солидни услови за студирање, ќе ви овозможи да стекнете солидно знаење кое што ќе можете утре да го искористите, независно дали ќе работите во овие добри програми со Министерството или ќе развивате собствени бизниси. Сигурен сум дека производството на храна е една од најважните активности, било од секогаш, и ќе остане да биде предизвик кој што вие младите заедно со подршката од државата и од науката, верувам дека ќе успеете да го решите, и ние ќе бидеме горди и на македонски производите од македонското поднебие. Сега во МАНУ се работи драфт верзијата на стратегијата за развој на Македонија. Една од главните приоритети е земјоделството како активност. Високо позиционира оваа активност во делот на програмите за развој на државата. Јас само би кажал една мисла што постои во Европа. Земјоделството не може без симбиоза со нешто друго. Немајте илузија дека тоа возможно само по себе. Ако не можете да го произведете со земјоделска активност, тогаш ќе го ископате со рударска активност. Запишувањето на студии ми беше една од поголемите одлуки кои ги имам донесено во животот. Кога дојде ред да го продолжам моето образование на повисок степен, многу размислував за тоа што всушност јас сакам да бидам и да работам. Имав повеќе опции, вклучувајќи и студирање во странство, но јас сепак се одлучив токму за угада. И денес сум повеќе од сигурна дека воопшто не сгрешив. Кога видов дека на угада можам да студирам енологија, односно наука за виното, пријатно се изненадив. Атрактивна студиска програма, програма која ги проучува технолошките постапки за производство на вино, сензорна, аналитичка и микробиолошка евалуација на вино и практична работа во винарска визба, но секако и субава асоциација, во виното е вистината. Сега, кога веќе сме без ковид мерки, почнав и вистински да ги користам можностите кои ги нуди угада. Се става акцент на практичната настава, која реално е многу подобра, а сега имаме можност и да ја вршиме во разни фирми, на терен или во лаборатории, кои се високо стручно опремени, а припаѓаат токму на овој универзитет. Можам да кажам дека и ги надмина очекувањата што ги имав. Друга можност која посебно ме заинтригира беше тоа што универзитетот склучува договори со многу високо рангирани универзитети широм Европа, каде можеме да поминеме дел од студиите там. Затоа аплицирав и добив Еразмус стипендија за семестрален студиски престој на Универзитетот во Коимбра во Португалија. Универзитетот непрекинато вложува во материјалното и кадровското екипирање, се со цел да создаде квалитетен кадар на идни агрономи. Подкованото знаење и основа и поддршката и отворените патишта кои ќе ги добиеме се само еден дел од патеката на еден успешен агроном. За човек да биде искалемен во целост, треба да знае и како понатаму да управува со стекнатите знаења и вештини.